Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија останува достеден на своите ветувања и програма, врз основа на кои на последните избори ја добивме довербата од граѓаните. Тоа што го ветивме, веќе го реализираме со конкретни мерки и законски решенија. Пакетот закони, за кои што денеска ќе дебатираме и ќе гласаме, се во интерес на сите граѓани, особено за социјално загрозените лица, работниците кои примаат минимална плата, стечајците и економско ранливите граѓани. На денешната седница, пратениците ќе расправаат и очекуваме да ги усвојат трите законски решенија, кои што ќе имаат директен и непосреден позитивен ефект врз секојдневното живење на илјадници граѓани. Со измените и дополнувањата на Законот за минимална плата, ќе се обезбеди покачување на минималната плата на 12.000 денари нето износ за сите вработени. Тоа значи усогласување на минималната плата на вработените во текстилната индустријата за производство на кожа, кои што изминативе години беа обезправени и земаа плата пониска дури од утврдената минимална плата. Со изгласувањето на предлог Законот за материјално обезбедување на невработените лица, поради приватизацијата на предпријатијата со доминантна собственост на државата или популарно наречен закон за стечајци, ќе се овозможни материјално да се обезбедат над 3500 лица на кои им престанал работниот однос по основ на стечај, ликвидација или технолошки вишок во периодот од 1995 година заклучно со јуни, со 30 јуни 2017 година. Овие лица ќе имаат можност да стекнат право на паричен надоместок во висина од 7596 денари. Оваа мерка за нив ќе значи редовен приход и исправање на децениската неправда што им беше нанесена. Исто така, денеска очекуваме да биде усвоена мерката за укинување на радиодифузната такса, мерка што исто така беше дел од нашата предизборна програма. Со оглед на условите во собранието на Република Македонија, кое секојдневно се соочува со блокади и обструкции, оваа мерка се најде пред пратениците во најкусниот можен рок. Социјалдемократскиот сојуз и парламентарното мнозинство продолжуваат да создаваат и спроведуваат одговорни политики и стимулативни мерки што обезбедуваат економско стабилно и одржливо општество. Република Македонија конечно доби нова влада и парламентарно мнозинство што работат одговорно, чесно, отчетно и во интерес на граѓаните. По одржувањето на локалните избори и по победата на Социјалдемократскиот сојуз, ваквата одговорна, чесна и домаќинска политика, чиј единствен приоритет е интересот на граѓаните, ќе продолжи да се спроведува и на локално ниво. Обштините во Македонија ќе добијат нови, одговорни, услужни власти, предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кои што целосно ќе се посветат на решавање на локалните проблеми и ќе обезбедат подобрување на квалитетот на живот на сите граѓани. Ви благодарам. Поверете. Ние денес, како што кажав и во ова изјава, очекуваме дека овие три закони ќе ги изгласаме и очекуваме подршка и од опозицијата во Македонското собрание. Само 3500? Околу 3500 лица. Значи во моментов во Македонија има 3500 лица кои што ќе бидат офатени со овој закон. За жал, нивната бројка во минатото стварно беше поголема, меѓутоа има и лица кои што починали. Гледате дека во собранието има закони кои што треба да бидат донесени во најбрз можен рок. Заради таа цел, тие ќе останат во собранието за да може да имаме кворум и да ги изгласаме овие закони. Може да го оваа тема, тоа нема други. Да, повелете. Значи, денеска читаме во медиумите дека има тесен срок на меѓутуди за да се могу да бидат изборите. Што е тоа, што може официално да се каже, например, за Студија, Студија за Кичево, Студија за Скопје, би ве замолил да ги погледнете лицата кои што се кандидирани за градоначалници и лицата кои што се кандидирани за советници во Обштинските совети. Ќе видите дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги понуди најдобрите можни решенија. Од објективни причини во Македонија има обштини каде што реално победата може да однесе друга политичка партија. Меѓутоа, во тие општини понудивме кандидати за советници кои што ќе бидат цврст контролор
или ќе контролираат отчетноста и финансиското работење и секое било друго работење на кандидатите за градоначалници. Во Струга, бидејќи ме прашавте, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија излезе со свој кандидат и очекуваме поддршката од сите граѓани на општина Струга. Не, затоа што ние во имаме еден пример, на пример општина Рачино, каде што Социјалдемократскиот сојуз излегува со свој кандидат и тоа целосно ја демантира таа теза. Ние излегуваме со најдобрите можни кандидати и очекуваме поддршката од сите граѓани на Република Македонија без разлика на нивната етничка припадност. Значи ние очекуваме победа во првиот круг и не разместуваме за поддршка, за некаква поддршка и за втори круг.